Заменик помошникот државен секретар на Американскиот Стейт Департмент за Европа и Евроазија Хојт Хив понеделник доаѓа во Македонија. Како што соопштија од Американската амбасада, за време на посетата ќе разговара со политичките лидери за надминување на кризата во земјава, како и за необходните реформи за евроатлантски интеграции. За време на мартовската посета на Загреб ја побара што поскорешно формирање влада, за да може да почне предпристапниот процес за приклучување кон Европската Унија. Од кабинетот на председателот Иванов потврдија дека шефот на државата нема да се сретне со заменик помошникот на САД Брајт Хојтје, кој во понеделник ќе дојде во Македонија. До кабинетот на председателот на Република Македонија беше упатено барање за средба со заменик помошникот на државниот секретар за Европа и Евроазија во Стейт Департментот Хојт Брајан Јино, со оглед на претходно утврдените обврски на председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов, нема можност за реализација на таква средба, велат од неговиот кабинет.